Извадени камења, урнати ѕидови. Главната улица на археолошкиот локалитет Виничко Кале е уништена. Настрадале и ѕидовите во конзервираниот дел, што е заштитен по археолошките ископувања од 80-тите години од минатиот век. Првата штета имаме констатирано дека е направена 28 февруар, али тоа беше мала штета направена. И предпоставувавме дека можно е штетата да биде и од надворишни влијанија, од временски услови, но после испадна дека сме во грешка, дека некој намерно го тоа има направено. Поради пандемијата со коронавирусот, овој локалитет нема официјални посетители, па се предпоставува дека штетата е направена во овој период. Бидејќи станува збор за значаен археолошки локалитет, направената штета тешко може да се процени. Но едно е сигурно, камењата од ѕидовите покрај главната улица издржале векови, но не и нападот на денешните вандали. Освен ѕидовите, систематски низ годините уништени се канделабрите што порано го осветлуваа бедемот. Корпи за отпадоци нема, а камерата е одамна искршена. Локалитетот е познато место за полнотни журки дури и во полициски час. Али е расфрлано по теренот, можам да кажам дека имаше секој вид на ѓубре, од пици до шишиња стаклени, пластични, секој вид на отпад. Локалитетот Виничко Кале е значаен по теракотните икони, единствениот таков тип во светот. Теракотните икони датираат крај на 5. 6. век наша ера, тоа е рано христијанство. Тие се правени од глина, моделирани во калап, а темите се од Библијата, тоа е од Стариот и од Новиот Завет. Представени се христолошки мотиви, опсалмите на Давид се представени и одредени светители. За археолошкиот локалитет што е под заштита на државата, се грижи музеот Теракота, кој е под ингеренција на локалната власт. Археолозите со години бараат чуварска служба, но досега нема позитивен одговор од институциите.